На последните средби околу спорот зимето не се направени крупни поместувања и исчекори во преговорите. Ова воче на новата рунда преговори околу името под медиаторство на Метју Нимиц, која треба да се одржи утре во Атина, го соопшти македонскиот премиер, според кого на преговарачката маса се останати многу сериозните прашања. Во последните средби нема некои крупни исчекори, од тоа што беше предпоследниот пат во Виена, верувам, знаат опозицијата. Јас верувам знаат и граѓаните. Од прилика до кај сме стигнати, сите зборуваат и медиумите. Добро е што направивме исчекори, чекорите се огромни. Јас само се надевам дека она што е на крај останато е многу сериозно, важно, ќе се изнеде решение кое што ќе го додржи и достоинството на двете земји и ќе го заштити идентитетот на граѓаните на двете земји. Заев при тоа велиот е свесен дека најголемата одговорност за решавање на спорот е на владата, но ти се прават напори да се дојде до мудро решение зад кое би застанале сите лидери во државата. Преговорите околу името се интензивира изминатиот период со цел да се дојде до конкретен предлог до самитот Европска унија Западен Балкан идната недела во Софија, пошто на преговарачка маса би седнали и премиерот Заев и Ципрас за до самитот на унијата во јуни да биде постигнато конечно решение. Во таа насока од последната рунда преговори во Виена на 25 април до утрешната нова рунда со Нимиц, Димитров и Коцијас одделно се сретнаа двапати минатата недела во Солун, при што разгледуваа комбинации за надминување на клучната разлика, опсегот на употребата и грчкото барање за промена на македонскиот устав. По направените консултации, домати е денеска повторно ќе седнат на разговори за утре да му ги соопштат резултатите и своите позиции на Нимиц. Димитров и Коцијас денеска во Сунио се дел од министерскиот состанок на проширената вишеградска група и земите од Западниот Балкан, на која се разговара за еднината на Европската унија и незиното проширување. Димитров на почетокот на состанокот на Коцијас му рече дека може би е цврст преговарач, но е добар домакин. При тоа тој во воведното обраќање рече дека зборовите Европа и иднина за регионот се синоним. Во фокусот на денешниот состанок на министрите од 15 држави, освен иднината на Европа и соработката, бегалската криза, меѓусебното поврзување, како и почитување и напредување на човековите права во рамки на Унијата.